Predlog zakonov za amnestija nema stabilna основа за да го даде посакуваниот ефект вели ранија Пировскот Хелсинскиот комитет. Едно од образложенијата за него е дека тоа се прави за да се намали пренатрупаноста во затворите. Меѓутоа, едно истражување на пенолошкото друштво го говори спротивното, дека неутврдувањето на алтернативни мерки од судовите оди во насока да има пренатрупаност во затворите. И при тоа не се води сметка колку државата и затворскиот систем овозможуваат затворениците да бидат рехабилитирани и реинтегрирани по нивното излегување. Во анализата на пенолошкото друштво има еден случај за затворени кој што со минатата амнестија бил ослободен, после 4 дена сторил ново кривично дело. Значи, ние не го решаваме проблемот. Во нашиот затворски систем, реинтеграцијата, програмите за реинтеграција, речи си и да не даваат никаков ефект. Така да во 55% од затворениците се забележува дека постои поврат, односно стануваат повратници, повторно прават криминал и повторно се враќаат во затворите. Тие добиваат околу 4500 денари кога излегуваат од затворот, меѓутоа, понатаму системот, социјалните служби, никој не ги следи што се случува со нивниот живот понатаму. Сите закони за амнестија кои до сега се донесени, никогаш не се случиле врз основа на поопсежна анализа, додава Пировска. Прво и основно, судиите мора да почнат да утврдуваат алтернативни мерки, пробацијата на вистина да функционира како што треба да функционира и државата да воспостави систем на кој што ќе има овозможи на затворениците понатаму на вистина да се реинтегрираат во општеството. Вака амнестијата може да создаде повторно враќање на истите тие затвореници повторно во затвор. Адвокатот Владо Чинговски вели дека не е ништо ново носењето на ваков закон во правната пракса, но спорна е целта и таймингот кога тој сака да се донесе. Во состојба кога сме пред прагот на донесување или недонесување на уставните измени, кои што се многу за власта многу битни, и во момент кога власта со измените на кривичниот законник и со бришење на одредени кривични дела веќе направи аболиција, ова амнестија веќе не е политичка кривично правен институт, туку е чисто политички институт. Со ова амнестија, со законот, поименично ќе бидат определени кои луѓе се ослободуваат. А чиме поименично, значи, има таргет некој, значи овие лица. Намалувањето или ослободувањето од извршување казна значи упад во судската власт, додава Чинговски. Ако судот донел одлука со која врз основа на факти и докази е утврдил вината на одреден сторител на кривично дело, тогаш треба да издржи затворската казна. Има други начини, ако веќе целта на ова амнестија е да се растеретат затворите, тоа што има некои други начини кои што може да се направат. Нека ги пуштат во има алки кои што може да ги пратат. Нека ги пуштат во домашен затвор одреден број на луѓе кои што нема да бидат ем на терет на државата. За гласот на Америка, Мики Трајковски.